Штипјанецот Сашо Величков е во неволја и во длабока мисла, откако пред една недела некој од пред врата му ја украл колата, место на кој тој паркирал 20 години. Во периодот од 2.8. до 7.8. бев на одмор. Кога си дојдов од одмор, тука на паркингот беше паркиран претходно моето возило, Опел Астра, караван, бела боја. Колата ја немаше. Двата клуча ми се дома, ама колата е исчезната. Тоа беше саботата, дефинитивно. И еве, до сега немам никаква информација околу кражбата и околу возилото. Вознемирениот Георгиев веднаш пријавил во полиција, но засега полицијата молчи, колата никој не ја видел, а тој не знае што да прави. Направен е записник, има ги сите информации околу возилото, значи, се работи за Опел Астра бела боја, караван, 1.4 бензинец. И јас се надевам полицијата дека ќе преземе сите можни дејствија околу пронаоѓањето на возилото. Освен што му е секојдневно потребна, штипјанецот за својата Астра вели дека е емотивно силно врзан и ја одржувал како никој, а тврди дека и ја сака исто како и од првиот ден. Оттука, тој до сите апелира за помош. Значи, возилото го имам наследено, фамилијарно ни е возило, редовно го одржаваме, се врзавме за тоа возило, така да мојот татко дури има и желба да го награди чесниот наоѓач на возилото со некоја символична награда.